Идната недела ќе поднесеме представки до антикорупцијска, бидејќи ние побаравме информации од јавен карактер од самото министерство, кој што ни одговорија многу смешно. Ќе го проследите и тој документ ќе биде известен во јавноста од понеделник. Така да ова недела ќе работиме на представки до антикорупцијска и до народниот правобранител, се со цел да се утврдат по кои законски прописи се доведе ова реформа и ова концепција и како ние без закон за дигитални учебници, односно за учебници и наставни материјали, спроведуваме реформи кои што законски не се ниту спроведени, ниту донесени.